Добар ден, дами и господа. Живот со Силки ви најави уште едно ново издание, овој пат спортско, затоа што крајно време е да сватиме дека спортската активност е од непроценливо богатство за нашето здравје. Затоа што ние бевме на Скопски маратон 2014, ги снимивме градоначалникот на град Скопје, господинот Коце Трајановски, ја снимавме Катарина Ивановска топ модел од Димитар Атанасовски, а имаме и прилози и теми кои што сугерираат на здрави, среќен, квалитетен живот. Тања Трунчиева ќе не советува како до енергија преку храната и ќе завршиме со Гордана Дејан Поп Христова, која што ќе ни покаже вежби како до добра фит форма. Јас сум сигурна дека ќе бидеме интересни во овие 30 нови минути на Живот со стил. Во Скопје, значи, е присутен и актуелниот светски првак во маратон. Повеќе од 300 маратонци, 1000 полумаратонци и над 4500 учесници. Саат 55 минути, ако не се лажам, 36 секунди. Само еден час трчање во текот на една недела може да ви го продолжи животот и до 6 години. Одам во сала, кошарка, вежбам кошарка, некојаш и фудбал, а инаку од 7 дена, 5 до 6 дена, одам на во вечерните часови пешачење од 40 до 60 минути. Идеме малку, хоп, гор. Пружи колено, так. Дино да се започнува со една лажица линеново масло. Иди ја и покре професија која исто така захтевна, секогаш наоѓа време, значи три пати неделно вежба аеробик и пилатес. Свежо и сицкани ореви како би имале одлична енергетска вредност. 610 мажи не постигнуваат се што од нив се очекува. Секојше очекувањата треба да видат малку поголеми од вашите можности. На 11. мај Скопските улици полусираа во очекорите на маратонците учесници на Визер Скопскиот маратон. Професионалци, рекреативци, љубители на спортот, луѓе кои од комунитарни причини решија да исрчаат колку што ќе издржат. Се дел од профилите на учесниците на најмасовното спортско збидување некогаш одржано во Република Македонија. Повеќе од 300 маратонци, 1000 полумаратонци и над 4500 учесници. Во хуманитарната трка е бројката која ќе остане предизвикот кој ќе треба да се надмине веќе следната година. Ова се учесници на Скопскиот маратон за оваа 2014 година. Под број 1 градоначалникот на Скопје, господинот Коце Трајановски, еве го мојот број. Како помина вашата трка, вашата патека? Па јас мислам дека ова е најмасовниот маратон кој што досега сме го организирале, инаку е 10-ти поред маратон кој што го организира градот Скопје. Има повеќе од 5000 надпреварувачи. Нашите очекувања, значи, ги добивме нашите очекувања, ги надминавме, да речам, со оглед на тоа што имавме и голем број на надпреварувачи, а имавме и голем број на квалитетни надпреварувачи од, да речам, од европски, од светски рамки. Особено сме задоволни што тука кај нас во Скопје, значи, е присутен и актуелниот светски првак во маратон, господинот Вилсон Кипсонг, кој што дава уште поголем значај на нашиот маратон. Ние како град Скопје тоа дека следна година многу ќе зголемиме бројката, ќе бркаме бројката од 10.000 надпреварувачи или учесници на овој маратон, така да градот Скопје, па би рекол јас и Република Македонија, да биде маратонска држава, да речам, што кое што учествува на маратони, кое што се каде што луѓето се бават со трчање. Мораме да признаеме дека ова беше повеќе од предизвик да се учествува на една ваква голема трка, повеќе, како што кажавте, од 6000 учесници. Надвор од професионалните обврски, дали успевате вие во приватниот ваш живот да најдете време за рекреативен спорт? Што најчесто спортувате? Па да, видете, околу два пати, отприлике два пати, доколку успеам. Значи, одам во сала, кошарка, вежбам кошарка, некојаш и фудбал, а инаку од 7 дена, 5 до 6 дена, одам на во вечерните часови пешачење од 40 до 60 минути. Тоа многу добро неислава за вашето здравје. Ќе ве навратам само на кратко на детските денови, што најчесто правевте вие како дете во младите години? Па највеќе играње фудбал, фудбал и кошарка. Така. Не само ако зборуваме за спорт. Ова ми е втор Скопски маратон, а иначе трет маратон воопшто го трчав лани во Нью Йорк полумаратонот, па во Скопје и сега повторно Скопскиот маратон на 21 километар. Така, кој е твојот најдобар резултат до сега? Овој, всушност, саат 55 минути, ако не се лажам, 36 секунди.
А голот ми беше да истрчам по 2 часа. И еве. Фала. Кажи ми како течеа подготовките на кратко за маратонот? Се подготвуваш ли нешто специјално? Па да. Ајде да кажам, се подготвував за маратонот. Намалив на ноќните излагања. Намалив со исхрана, тоест се хранев малце, ајде да кажам, поздраво, како што треба да се храни еден маратонец. Но секогаш кога сум во Скопје, не можам да се придржам на ниту една диета, затоа што ретко сум во Македонија, па морам или да се гледам со сите мои пријатели и роднини, па знаев често да седнам некој кафанче, ресторанче. Но морам да признам, недела дена пред маратонот си кажав, малце ке паузирам со се и еве докажав дека можам да истрчам и по 2. Крајно време е да сватиме дека спортот е од непроценливо богатство за нашето здравје. Што надвор од трчањето правиш во однос на твојата форма, Кики? Јас потекнувам од едно спортско семејство, така што цел живот спортот бил околу мене. Трчам скоро секој ден, одам на пилатес, на јога, играм тенис. Сушто све правам. Сите спортови, можно. Пливање. Имаш ли посебна тајна во однос на исхрана како до енергија? Како до енергија? Не сум репер затоа што јас сум голем гурман. Јас сакам, кога јадам, јас уживам во храната. Најверојатно за енергија, мене кога ми треба енергија, многу јадам бадем и лешници. Тоа ми дава доволна енергија и ме заситува. Само еден час трчање во текот на една недела може да ви го продолжи животот и до 6 години, откриваат научниците. Уште подобра веста е лесното трчање кое е подобро за здравјето од било кој вид на напорни тренинзи, покажала студијата. Истражувачите откриле дека трчање со бавно темпо 1 или 2 часа неделно може да го зголеми животниот век на мажите за 6 години и на жените за 5,5 години, со што се намалува ризикот од смрт за 44%. Трчањето го подобрува снабдувањето на организмот со кислород, го регулира инсулинот, го контролира холестеролот, го намалува крвниот притисок, го подобрува функционирањето на срцето, ги намалува воспалителните процеси, го зајакнува имунитетот, спречува дебелина и позитивно влијае на психичкото здравје. Дими, ти зема учество на полумаратонот, така? На оваа година 5 километарската, не на полумаратонот, заради тоа што имавме обврски со комплетната организација, бидејќи ние бевме задолжени за пиарот на Скопскиот маратон. И реално и мислам и дека ќе имав многу голема мака ако го трчав полумаратонот, заради тоа што немав некои посебни подготовки, а 5 километарската трка ја истрчав онака чисто заради атери, истрчав за 24 минути. Така да тоа не е некој резултат кој што е реално закажување, ама ова година решив да земам учество од проста причина што за прв пат учествувам на Скопскиот маратон. Чувството е прекрасно, прекрасно е да се биде заедно со повеќе од 7000 луѓе на едно место и да поминуваш ни Скопје, да луѓе што не те познаваат те бодрат. И тоа е нешто што мислам дека ги потекне и сите оние кои што учествуваат, вклучувајќи ти и тебе, да заедно се појавиме на стартната цел и да го направиме она што го направивме, а тоа е да учествуваме на Скопскиот маратон. Јас повторно ќе кажам, повеќе од предизвика да се земе учество на Скопскиот маратон и да ги поканеме и останатите нели граѓани да земат учество веќе следната година. А сега во живот со стил, евена со нашиот пријател, долгогодишен нутриционистот Ања Трнжиева, овде пред ресторанот Носталгија, нешто подоцна и во кујната на ресторанот Носталгија. Се со стил да им помогнеме на публиката на живот со стил, како до енергија преку храна, не се однесе во ова, значи исхрана само за кај спортистите, туку нели сите оние кои што индивидуално или рекреативно се занимаваат со некаква спортска активност. Сите оние кои што сакаат со добар спорт, или рекреативно или професионално да се занимаваат, да си направат себе си, да си помогнат и со храната, да имаат успех во се она што ќе го тераат како режим на исхрана, бидејќи секој активен спортист или некој што и активно се занимава со спортска активност, без разлика дали е тоа аеробик или фитнес или пилатес или пак играат рекреативно фудбал, баскет, дефинитивно треба да внесува многу елементи кои што се од суштинско значење за да може да го истрпи, да истрпи таа спортска рекреација или пак не сакам да дискутирам секој професионален спортист како треба да внимава на исхраната. Да.
ќе наведеме некакви продукти кои што допринесуваат нели до енергија во текот на денот, некаква витаминска бомба, па внатре ќе направиме некаква витаминска салата како предлог. Да, секогаш велам сите што знаеме се занимава. Знаеме дека една банана нели пред рано наутро, доколку сакате да истрчате некаде, барем па јас тоа го направив подругу... кога трчам на маратонот, знам дека многу ми помогна една банана или цимет, па јас... измешан со мед. Да, имам неколку работи и тоа се зависи од спортот со кој што се занимава. Спортистот или оно и рекреативно што се занимава со некоја физичка активност. Секогаш велам дека најубаво е кај сите спортисти дено да се започнува со една лажица линеново масло. Тоа е природен антиоксидант кој што во себе содржи природно количество на омега-3 и од суштинско значење за метаболитичка рамнотежа, го штити кардиоваскуларниот систем, а воедно и прави убава детоксикација. Потоа секогаш ги препорачувам јаткастите плодови, приоритет давам на оревите, не повеќе од 5, потоа една лажица семе од коприва со една лажица мет или малтек, во зависност кој што сака. Тоа веќе го имам значи, пробано и можам да го потврдам. Како еден природен антиоксидант кој што и текако е во суштинско значење за внесот на фолната киселина бакар од железото во организмот. Следи плодот на природно цеден сок во зависност од тоа кој што сака. Потоа пет бадеми свежи, не печени, не солени и се почнува со овошјето. Најчесто е тоа што поразноврсно и побогато. Може и една банана, меѓутоа не премногу, значи се има зошто е тоа така. А сега периодот е на убавото овошје, веќе почнува црвеното бовесто овошје да доаѓа во предвид, што значи дека и како овошје. И тоа е како имаме овошје кое што е од суштинско значење. Јаткастите плодови се неминовни како присуство. Секогаш велам мерка е шаката која што треба да се да биде реална мерка на секој оној кој што ги консумира, да биде тоа разноврсно и бадеми и лешници и семките кои што и текако се многу важни, тоа се непечени и несолени, семките од тиква, ленцон, чоклет и сусам, може да се исконсумираат или со јогурт, или пак со една лажица мала малтекс или мед во зависност кој како сака. Со Тања Трунджиева на тема како да поголема енергија во спортскиот живот за сите оние рекреативци па и професионалци, ќе се упатиме во кујната да подготвиме и да дадеме предлог витаминска салата за поголема енергија. Еве не сега во кујната на носталгија да приготвиме една многу интересна салата која што би ја нарекле Бенетон салата, бидејќи изобилува со многу разновирсни зеленчуци. Многу е прост и едноставен начинот на приготвување, затоа ни се потребни сите оние зеленчуци кои што имаат специфични бои. Марулата е сега сезонска, таа е една од состојките на нашата салата. Секогаш кога треба да приготвиме, најдобро е таа да биде искината, значи никогаш да не биде сечена со нож. По салатата можеме да ставиме се што е сезонски зеленчук и се нормално се зачинува. Покрај марулата, секогаш милувам да ставам корена зеленчук, особено зелката, цвеклото и морковот. Тие се коренасти зеленчуци кои што во себе содржат големо количество на Б витамини, и морковот се разбира со своето присуство на бета-каротенот. Б-витаминот е основнен витамин кој што покрај калциумот и железото учествува во и е важен за секој спортист и учествува во изградбата на нервниот систем, го штити мозокот. Малите домаќиња се ги ставаме најразлично, најдобро е да бидат пресечени на половинки. Можеме да ставиме во самата салата, ако некој ја практикува непосредно пред спорт, можеме да ставиме и да додадеме печурки. За подобар шмек на самата салата, секогаш ставам сол, не во големо количество, само колку да се нормално засоли. Можеме да додадеме свежо и сецкани ореви, како би имале
одлична енергетска вредност на се она што ќе го консумираме. Секогаш ставам комбинација на лимон, малку да не ви е специфично заради ширито, меѓутоа доматот традиционалниот наш македонски не трпи лимон, меѓутоа ширито трпи. Грејфрут, исто така цеден, не во големи количини, и за да има уште подобар шмек, половина до цела, половина до цел портокал, кој што и текако ќе биде од суштинско значење. На крај, како зачин, секогаш го преферирам магданосот, кој што го додаваме, ситно и сецкан, од зачините, и сега можеме по салатата комотно, како за крај, да го додадеме маслиновото масло, кое што е основен извор на есенцијални масни киселини кои што го штитат кардиоваскуларниот систем и едноставно го подмачкуваат метаболизмот. Тоа е салата која што за кратко време можете да приготвите, представува енергетска атомска бомба, едноставно кажано, изобилува со многу свежи ензими, природни витамини и минерали кои што ќе ви подпомогнат да имате успешен спортски ден. Истражување направено во Велика Британија и Франција покажа дека на жените да мажи им издосадило да балансираат меѓу професионалните и домашните обврски. Припадниците на посилниот пол најмногу се жалат на секојдневните обврски во домаќинството, кои во современите бракови се поделени меѓу брачните партнери. Студијата покажа дека 6 од 10 мажи не постигнуваат се што од нив се очекува. Од друга страна, се занемарува бројот на жените кои се жалат на ист проблем. Изражувачите велат, жените од малечки се научени од своите мајки како да балансираат меѓу работните и домашните обврски. Мажите од своите татковци не го научиле тоа, па со текот на времето домашните обврски им представуваат обврска и незадоволство. Но нивните сопруги, барем они од запад, на ова не се жалат. И истрајни се во намерата, рамноправно со партнерот да се грижат околу домаќинството и семејството. Шест, се, а, хо, два, три, а, испружена коленица од дома. Т, шест, седум, осум, одлично. Идеме малко, хоп, горе. Пружи колено, так. Позади да се стегне задни, права кичма, раменици назад, хоп. Шест, седум, осум. Добро, идеме сега да свиткаме коленици. Така, држи се убаво, пет. Шест, идеме надоле со рацете. У ствари прво ака, стисни, притисни, притисни. Така, пет, заградите мускули, хоп. А, и, осм, два, три, четири, пет, шест. Така, и сега надоле, доле, свиткај коленици, испружи, свитка. Пружи, хоп, пружи, така. Ајмо, два, три, четири, пет. Шест, седум, одлично, добро. И застанете. Ова се тие девојки згодни кои што вежбаат во Ребис 5 студио, балетското студио Ребис. Девојки, благодарам, згодни девојки, само ке ја поздравам Гордана Дејан Покристови и секако, нели, вежбачките овде во балетското студио Ребис. Како изгледа еден тренинг на Ребис? Ние како група Ребис 5 трчавме на Скопскиот маратон, да. Како што ни кажа професорката или учителката, не е важно колку ќе постигнете, битно е да бидете, нели важно да бидете секси. Мислам дека тоа го направите. Да, да. Гордана Дејан Покристова, првиот човек во балетското студио Ребис. Колку време вежбаш, да ги подсетиме гледачите, да кажеме дека си пионерот во создавањето на вежбите овде во Скопје, да, во Македонија. Значи, веќе 22 години, од кога постои Ребис и од кога ние практично имаме сите врсти на танцот, сите стилови, сите новини ги пратиме од областа на фитнес, аеробик, пилатес. Апсолутно, значи, тоа е едно долго време во кое многу од нашите, нели, вежбачки учествува
од самиот почеток. Кога сме ке возраста, која е најмалата возраст која што вежба во Рибиц и најстарата? Ако мислите на фитнес, односно на аеробик или пилатес, најмладо девиче има 11 години, а најстаро, не знам ли треба да кажеме, мама, значи имаме вежбачки кои имаат преко 67 години. Имаат многу кондиција и, као што ви кажав, изгледат фантастично и се здрави, активни и понатака, нели ке вежбат за продолжа така. Така, вежбањето е на вистина од корист за сите оние кои што имаат проблем со сколиоза, седење пред компјутер, секој ден на работно место. Помага при нели проблеми со кичма. Кои се оние најчести проблеми кои што се решаваат со вежбањето? Основни проблеми. Точно, во последново време сите имаат проблеми со кичма. Значи, почнуваме, пошто ја предавам и на млади во нели балетско училиште, значи веќе се гледа дека тие имаат сериозни проблеми со кичма поради положба во која се током целиот ден покрај компјутерот или на мобилните телефони, значи они се згрбавени. Исто тоа се случува и со постарите. Значи, со која год професија се бара, значи, имат проблем со затварање на рамениците, нели не може да држат исправен грб по долго време, имат болки, исхиалги и низ други проблеми. Значи, вежбањето апсолутно помага. Значи, дури кога ќе почнете да вежбате, ако сте дисциплинирани, тоа го правите минимум 2 или 3 пати неделно, веќе после месец дена, болките престануваат, после 2 месеци скоро потпуно исчезнуваат, после 3 месеци заборавате дека сте имале проблем со болки. Те, на крај, задолжително истегнување за да се обликува или убаво да, мускулот. Баш така. Значи, растегнувањето кое порано се правише на почеток, но шта се, ја се покажа дека не е добро за телото, него дури од кога телото ќе се загрее, кога ќе завршиме, значи со тој дали кардио или било како тип на тренинг, ние правиме стречинг и не лидеме кон тоа да сите можеме да направиме шпага без оглед на тоа колку години имаме, така? Така, со долги, грациозни, издолжени мускули, ќе предложиме неколку вежби токму на публиката на Живот со стил. Повеќе од 20 години, ние го обновуваме минатото. Ние ја градиме иднината. Трансмет. Бидете креативни. Почетни курсеви за фризери и шминкери. Академија Авангард. 336-175. Академија Авангард. Брендот на кој веќе 15 години му верувате, ќе продолжи да ја применува успешната формула во вториот ексклузивен центар за убавина Афродита S. Луксузен простор, најнови козметички апарати и врвна услуга за целосно разгалување на телото и духот. Создаваме рај за вашите сетила, бидејќи вашата нега и убавина се наш приоритет. Афродита S. 15 години верни на убавината. Домот што го заслужувате е во Adore Engineering, градежен лидер во Македонија. Во елитните објекти на Adore Engineering, во аеродром и центар во Скопје и Билјанини извори во Охрид, ќе живеете безбедно, квалитетно и економично и ќе трошите енергија и пари за грејење 6 пати помалку од порано. Купениот елитен стан од градежниот супербренд Adore Engineering е вашата најцврста валута и најсигурна инвестиција за иднината. Посетувајќи ги курсевите за 3D Studio Max, се стекнувате со диплома, која признава целиот свет. Да се научи многу работа. Ги добив потребните знаења. По професија сум архитект. Мавам со 3D анимација. Тори не измоделирав кујната. До сега ги добив сите одговори што ми беа потребни. Прва компанија која има спремено туторијали на македонски јазик. Супер, за ова комам да работам 3D реклами. Слично многу добро научи. Задоволен и презадоволен. За прв пат во Македонија, лиценцирана школа за 3D Studio Max. Сега ќе направиме неколку вежби, од кои првата ќе биде за растегнување на целото тело. Нели зборувавме за потребата да го растеретиме грбот, да се исправиме поради професиите кои ни се во главном седечки. Значи, ова вежба се изведува на голема топка. Ќе ја повториме во 2 серии од по 8 повторувања.
Bitno je da sme sogrbot, vrati glava oslonetina topka i ponatega se rastignuvame so vdišuvanje i so izdišuvanje vraćame u prvobitna pozicija. Znači, kje se spuštime, taka, kičmata nije zalepena za topka, isto taka, glava i vratot. Racite ni se, da, ispred gradi i se ga vdišuvame. Spruža me kolenici, spruža me racete ga, spruža me isto izdišuvanje. Odi me povtorno nadole, sa svitkani kolenici, sobira me racete. Ide me pa, dišuva me. Rastignuva me se, cijelo telo, izdišuva me. Sljedna vežba koju kje napravimo je vežba za zadnjikot. Sa to što kje vključime i tekčinja, za da vežba bude pokompleksna i da angažira povijek i muskulni grupi. Ovaj pat laktovite kje bidat na strana, tekčinjata ispred gradi, so izdišuvanje kje krevame zadnjik, isto vremeno kje krevame tekčinjata. Kje napravime vežbata isto so tri seriji, so po 8 povtoruvanja. Mnogo je bitno dišenje to, znači pri naporu od koga krevame race i zadnjik, izdišuvame, koga se oslobodujeme, vdišuvame. Znači, vežba, kje počneme, so grbot naslonetna topka, isto takav vrat, glava, ramenici, racete se pripremeni na strana. Ideme gore so zadnjik, izdišuvame, i vdišuvame, poleka spuštame, zadnjik pršten popršten, lepime za topka. Dva, izdiši, najvisoko što možeme, diši, spuštame, se do. Cijelke napravime vežbu za stomačnite muskuli, so golema topka, no i so malite topki koji ima težina od okolo kilogram. Pri toa, znači, se angažirani ne samo stomačni, tu koji muskulite naracate, što je mnogo bitno. Mnogo dobro je da se pravat vežbi za stomačni muskuli na topka, zato što ta podržuva rbet i ne dozvoluva povredi. Znači, vežbata je počuva me tako što ni se spušteni ramenicite na topka, gleda me gore vo plafono, tracate se otvoreni na strana, malku svitkani. Su izdišuvanja, ide me nagor u dijagonal, kreva me pleški. Su vdišuvanje, se vraća me vo prvobitna pozicija, ja povturuva me vežbata, vnimatelno poleka 8 pati i posle toga pravime mala pauza i povturnu štednoške ja napravim. Ok, napravime vežba za zadnik. Mnogo je bitna prvobitna položba. Nozite se paralelni, sednuva me na topka od strana, sa toa što nije kolenicata, ne li blisko do podot, petica je krenata i pod aglo 90 stepeni je butina i pod kolenicata. Se kreva me nagore, kreva me noga, ide me nazad soraka i povtorno se vraća me. Znači, vežbata je na vistina mnogo dobra, zato što, kje osjetite i sami, deka, zadnjik se stega, tricep se stega, stomačni muskulini se stegnati, donjata noga isto tako raboti, najmnogu na zadnja loža na butot i na zadnikot. I pri sve to ova vežba me balans, koji je isto tako mnogo bitan. I sad kad gi predstavam naše vežbačke, znači Sonja, koja su nas od početog osnivanja na Rebis 22 godini. A Sonja stvarno prekrasno disciplinirano vežba i ima mnogo rezultati. Lidija, isto taka, dolg niz godini, ja mislim jedno 15, sigurno je sa nas. Lidija i pokre profesija koja je isto taka zahtevna, sikolašno auđe vreme, znači tripati nedeljno vežba aerobik i pilates. Dragana je akterka. Da, so koja se znajemo što od Novi Sad. Ta sigurno deka našla golema smislavo redovno to vežbanje, ne li samo zaradi zdravlja, to tuku i zaradi profesijata, akterska profesija, bara kondicija, ne li, bara mnogo sile i energija. I da je predstavime Blagojka. Blagojka je sa nas 3 meseci, međutom ta intenzivna vežba ovije 3 meseci, sjete se gordeme soneze, zašto neverovatan efekt postigna. Znači, Blagojka, mislim, ja snimam zboru i vi je to ako ga vidite. To samo može da se dožive koliko efekt na vistine ima vežbanje to. Ovo bi ja djelo co vidite, blagodarnost do Gordana Dejanpov Hristova od Balitskog studija Ribis, kako što kažem me za djevojki ženi se u stil. Treba, mislim, neka krajno vrijeme da svatat ljudje to koliko vežbanje to je od
neprocenljivo bogatstvo za naše zdravlje, tako, za ubava forma na telu i svekako za ona psihofizičko zdravlje. Tako. Koje je posljednji od sovet svega zasega koji što je njego dadete za publikata na život sa stil? Sovet bi bilo deka nikož ne je kasno da počnete sa vežbanje, to isto tako deka sve kož može da odvojite 45 minuti do 1 sat od denot za da vežbate. Znači nema excuse, ne postoji za ovo, zašto stvarno toliko mnogo blagodati ima od vežbanja i ne bi bilo fair kon sebe, kon naše to telo, da nego pravime to za nas samite. Za život sa stil i ljudje sa stil. Aktivirajte se, ljudje, pozdrav od nas. Nedela sovet za sreća. Definirajte gi vašite cilje za da gi postignete polesno. Ljudjeto so samodovrba, zadovolnita i ljudjeto vo celost dobivat poveće možnosti koji polesno gi iskoristovat vo životot. I za kraj, kako do sretjan i kvaliteten život? Recept za život sa stil od gradonačelnikot na grad Skopje, Koce Trajanovski i top model od Katarine Ivanovska. Vidite, mnogo je važno koliko vi se očekuvanjata vo životot. Секо што очекувањата треба да видат малку поголеми од вашите можности, за да не биде голем тој диспаритет, за да бидете задоволни во животот. Меѓутоа, секојаш треба да видат поголеми тие очекувања од можности, за да можете секојаш да бидете активни, мобилни, да можете да постигнете нешто повеќе во животот. А второ е, треба да работите чесно, треба да работите напорно, трудолюбиво и само така се добиваат успесите. Значи, успесите не доаѓаат сами од себе во било која професија и во спортот, и во политиката, и во било што. Мојата фамилија ме прави срекна. Сакам да се дружам и да бидам обкружена со луѓе кои ми даваат позитивна енергија и избегнувам луѓе кои ми ја црпат мојата енергија. Така што моето семејство и најблиските пријатели ме прават срекна. Ова беше се од Живот со стил, со следни теми, информации и гости. Се гледаме точно за 7 дена. Ви благодариме на вниманието. Секој е добро.